Македонија се поизолирана. Избраните пратеници под секојдневни закани. Дали е државата на праг на македонско-македонски судир? Што значи повикот на Груевски да не се седи дома по папучи? Дали е време за избор помеѓу внатрешна и меѓународна интеграција или изолација во челуста на криминалот? Дали истокот и западот бијат битка за југот на Европа и Македонија? Може ли да се коалицира со воинствени политичари кои не би станувале на македонската химна? Добро вечер. На дел од овие прашања, одговор вечерова со моите соговорници, новинарите Ерол Ризаов и Мирча Адамчевски и аналитичарот, директор на Центарот за менеджирање со кризи Алберт Хани. И благодарам што дојдовте веднаш на почетокот без многу вовет. Без оглед на коинциденцијата на многу настани со денешните датуми, ми се чини дека има еден текст на Frankfurter Allgemeine Zeitung кој може да послужи за една слика како не гледаат. Иванов по стапките на Милошевиќ. Оно што во моментот се случило во Македонија во регионот не се случило од падот на српскиот населник Слободан Милошевиќ во 2000 година. Еден шеф на држава, се мисли на Иванов, отворено се спротивставува да го признае изборниот резултат. Дали ние сме заложници на фамилијата или на абсурдот дека Иванов треба да го одбрани Груевски и со тоа и самиот да стане, да речам условно, некаков национален јунак или патриот? Ерол? Има многу сведоци од распадот на Југославија. Меѓу нив сме и ние. Да. Тоа го гледавме доста одблизу, би рекол, известувавме и работевме на тоа. И има не само додирни точки, туку многу сличности и особено во делот на јавните манифестации. Ние забораваме нека еднаш дадените права, кога се одземаат или кога се најавува одземање на дадени права, станува многу опасна работа. Токму тоа се случи во Југославија. Имаше, се разбира, и други работи кои во делот на економијата, во делот на политиката, во делот на меѓуетничките, националните, економските судири што настана, но разликата е во тоа што Југославија беше потрошен историски модел. И во такви околности беше неминуван распад. Македонија не е потрошен историски модел. Македонија е млада држава која има огромни шанси да успее и да стане членка на Европската унија и на НАТО. Ова што сега се случува е практично што веќе многу луѓе го констатира попречување на правдата, односно попречување на судската разврска за она што значи натрупан криминал во изминатите 11 години на едно неконтролирано владење. Тоа го повторуваме често, меѓутоа како национализмот, односно шовенизмот, излегува појак во вакви дадени околности, кога ќе се случат одредени инциденти и тие се користат за да се прикаже ситуацијата како предавство, како распад, како систем кој се натура од страна, од надвор, а всушност коалицијата уште трае. Предходната коалиција е на сила. Министрите се тие што беа од ДУИ и тие што беа од ВМРО ДПМН. Според тоа е една абсолютно вештачки наметната ситуација со големи манипулации и со агресивна пропаганда на одредени медиуми создаваат во Македонија една ситуација која ги застрашува граѓаните. Сеја видовме дека се замеша и други институции, како МАНУ, така натаму, што е навистина не може човек да биде ни малку рамнодушен, туку состојбата е абсолютно загрижувачка. Негде прочитав низ овие текстови што ги извадив, тезата дека по македончинувањето создава прегреаност на нацијата, потикнува нездрава атмосфера во која мораш да се браниш од тужби и дека тоа не е доволно на екзактен начин да се одбраниш ако зад себе имаш некакво криминално педигре. Дали ние ја доведовме државата дека после зборот веројатно следува куршум што ќе убива?
Збора се секако убива, меѓутоа, мислам дека ситуацијата кај нас колку и да се загрева, дека во крајна линија нема да заврши со војна, иако Јеловиќ ја каже и медиуми ја подгреваат и институција подгреваат ова состојба во која што се наоѓа држава. Јас сметам дека работата се во корен да се заштити злото, но се заштити криминалот на владачката структура. И оттука и овие манифестации што сега на кои чии сме сведоци, требаше да се спроведат избори, тоа беше оно што се договараше, се спроведа избори и одеднаш доаѓа некој документ и ДМРДП ја менува тезата. Почнува да се менуваат тези. Значи не се дискутира дека треба избори, дека е направено мнозинство владин, ова парламентарно, дека председател треба да го даја мандатот, него сега се заговара судбината на Македонија, Македонија ќе се распадне, Македонија ќе оди на дното, мора Македонија да биде држава на македонците, мора да биде вака, мислам дека со тоа само се подгрева една состојба во која што ВМРО да по мене плива како риба во вода и на сите предходни избори, кога били речиме најавите дека ќе бидат изнесени изборите, секогаш ВМРО да по мене истапувале со тие тези дека еве спротивната страна е против Македонија, против македонците, дека ќе прават некакви коалиции со албанците и така натаму, така што и оваа ситуација на која што сме сега сведоци, мислам дека ќе ероптира уште известен период, но ќе мора да заврши на мирен начин. Кој би можел да ја контролира ситуацијата без конфликтност, да речем? Па има луѓе од надвор и сили кои што ја контролираат оваа работа. Не проблемот од надвор, проблемот од внатре, дали не има сили? Не, ја знам дека проблемот е внатре, не е нашата задача домашна, таа е наша домашна задача. Меѓутоа, има сили кои што ќе ги поттикнат овие работи. Еве, да речиме Германија, да речиме Америка, да не забораеме Вучич утре оди кај Ангела Меркел и сигурно таму тој како послучен джак ќе му биде пренесено нешто и за Македонија, како и што треба да се однесува Србија. Затоа што гледаме оваа ситуација... Ама и рама беше кај Меркел, па ја скрија на одреден начин платформата која овде создаде изблик на неискреност и на незадоволство. На мотивација кај дел од македонците, кои беа индоктринирани од филозофијата на Груевски. Па јас ви кажам, дека филозофијата на Груевски е 10 години таква. Груевски секој потоа го потикнува. Јас во целата ситуација гледам едно дежаву. Не би ја подценил ситуацијата во смисла на сигурност и безбедност. Напротив, сметам дека се покажува доста параметни и сигнали дека нешто сериозно би можело да се види, да излезе на површина. И тоа не го кажувам само заради тоа што сум некако емотивно врзан и дека сега некој ме прашува на улица загрижен, сусвари секој прашува на улица загрижен за ситуацијата. Туку го кажувам анализирајќи состојби и сигнали кои што ми покажува дека не само што има потенцијална можност за криза, туку има и потенцијална можност за незнаење да се справуваме со кризата. Колку да стани звучи македонштината како еден концепт кој што е, да кажам, кој што не треба да влезе во ова како елемент на кризата, сепак сметам дека во овој случај македонштината ја убива Македонија, како и албанштината, што го прави истото и во Албанија, па и во целиот регион. Овие концепти на национализам се користеле секогаш за прикривање, значи, на криминалот. Ние видовме што се случи низ целиот овој период. Од политичка, од институционална криза, практично институциите се бореа со криминалот, стана политичка криза, па од политичка криза добива димензии на интра-македонска криза, па сега излегуваат и последниот елемент, како по некој терк, како по некоја логика и како порано,
излегува да сега добие димензии на меѓуетничка криза. Се надевам дека нема да оди во, да добие дури димензии на меѓурелигиска, поради тоа што во таа димензија сите сме неуки. Значи, свесен сум дека постојат елементи кои што и тоа може да го потикнат овде кај нас. Да, имаме потенцијална... Тој што добро следи реакцијата на Синодот и реакцијата на Реджепи одат во тоа, од тој аспект на можно предупредување на и интраконфесионален судир внатре во Македонија. Но тоа е најризичното, затоа што тука сме неуки. Ние во моментот се наоѓаме во ситуација каде што имате техничка влада. Имате влада која што не ги има сите ингеренции. Во случај на криза, ниту министерот за внатрешни работи, ниту па тој за одбрана, а како ли генералот на генералите, председателот, значи да може да функционира во нормални услови, да дава команди за смирување или пак потикнување на кризата. Што значи овој излет на Иванов во Азербејџан? Бегство, подготовки за бегство или подготовки за бегство од одговорноста? Може ќе им даде некои совети на абориджините таму ако оди во Австралија. Ова што кажува колегата, значи, не само што имаме нефункционална влада и немаме парламент, нема председател на парламент, ние практично и со заменувањето на Иванов сега во Азербејџан, па потоа во Австралија, како што се најавува, не знам дали е тоа точно, на подолго време, практично целата држава останува со институции кои не функционираат и без ниједен надлежен, така да кажем, или легитимен раководител на државата или функционер. Може покажува Иванов дека Македонија може и без председател. Меѓутоа, во овој момент навистина има потреба од председател, бидејќи тој одбегна, грубо кршејќи го Уставот, да го даде мандатот на мнозинските партии, како што пишува тоа во Уставот. И тука е дополнување на кризата која, по моја мислење, трае не години и пол, туку од 2012 година, од оној ден кога се случи оној голем инцидент во парламентот. Точно е тоа дека има неукост по многу прашање, меѓутоа и ова искуство од 70 години на парламент во Македонија и ова од 25 години искуство на функционирање на системот каков таков, имаме одредени искуства, особено со кризниот период од 2001 година. Задна се и распад на една голема држава. Значи, сите овие ситуации сме ги виделе. Се разбира на различни начини, меѓутоа биле присутни во јавноста. Доаѓа еден период кога аргументите, што се посилни, тоа полошо по аргументите. Да. Што е по-разумна препораката, повикот за разум, што повеќе вакви дебати и дискусии кои повикуваат на смирување и на разум, уште се заоштрува, обратно се одвиваат настаните од оној ден кога почна одбивањето на мандатот, односно кога почна калкулациите и игрите со мандатот. Ако погледнате, тоа не е многу долг период, може би 2 месеци вкупно е, од завршување на изборите на 11 декември, до сега ситуацијата е перманентно заоштрена. Не, има, околу Иванов има уште една перцепција на поделеност, која е практично израз и на македонското ткиво. Од ефемерна личност политичка, која, рече си, половина од електоратот не го признаваше и го гласаше, ДУИ, СДСМ, станува патриот. Сега одедна станува, на улицата станува патриот, бранител на унитарниот карактер. Тој не е више председател на сите граѓани, тој е председател патриот. И, што е најважно, му се лепи етикета која за мене е многу симптоматична, која близко е до симптоматологијата на закарувување во Македонија. Иванов е македонскиот Милошевич. Однесувањето на Иванов, според мене, е село гори, баба се чешла. Во ваква ситуација, кога земјата ти е во криза, тој треба да биде тука. Имаме ние примери и пракса во светот. Кога се случуваат големи несреќи во некоја земја, нивните председатели се враќаат, ако биле некад надвор од државата, веднаш за 24 часа се враќаат назад, а не да се наоѓаат во ваква една кризна ситуација. Мислам дека Иванов се однесува ноншалантно као дете кој јас ја завршив мојата домашна работа, не ми интересира, сега вие правете што ќе правите, а не знам дека се тоа само долева масло на огнот. Не може игнорански да се однесува
пре актуелната состојба во Македонија. На тој начин тој покажува дека се зазема страна и дека сака да го заштити она против која што народ излезе на избори. 670.000 беа се изјаснија против тогашната актуелна политика. Не, има еден титоистички потек кај Иванов. Тито, која одеше по најголемите, по месец и пол, два месеца патување, им оставаше на комунистите, чувајте ми Југославија, нели? Има и една друга асоциација која ми е близко до така речениот ВМРовски синдром на хедонизам и нова. Ја се надам дека ти текнува дека Крусев у најголемата криза со Блаже Ристевски 20 дена замина во Австралија при создавањето на државата. Таму по 3 недели се патува. Видите, ова што да се споменувате вие Слободан Милошевиќ, ако денешната најава во МАН, ако резултира со некаков меморандум, како што имаше Слободан Милошевиќ, и ако настаните што се случуваат во Македонија се поврзат со Гази Местан, таа бидејќи Србија поголема па беше на едно место, а во Македонија во 30 града се организираат протести кои се за тоа што да се практично укинат неке дадени права. Сите зборуваат за двојазличност, Македонија има двојазличност. Многу одамна. За употреба на двојазличноста на суд. Па ние сме оделени на суд. Јас сум одел повеќе пати на суд како главен уредник, застапувам редакцијата, која ќе ми ги земат генералиите, многу одамна, не од вчера. Како се викате, колку години имате, ово, оно, се тоа, колку плата, што сте по националност, турчин, дали сакате да преведуваме, не сакам, разбирам. Шешелј и нашите обтужени за воени злосторства во Хаг зборува на српски на македонски јазик. Се преведуваше. Тоа е право во сите, тоа е римско право, тоа е во сите држави го има. Значи, тука ништо, само се манипулира со јавност. И она е измислена категорија со унитарност. Никој досега во ниједен документ, во ниједна изјава на коалиционите партнери не спомнал унитарност, загроза на унитарност. Од каде е измислена? Таа е потврдена во Охридскиот договор не само како збор унитарност, туку и неделивоста на Македонија кажена стрикно, прецизно, јасно. И сега, од каде сега тоа? Тоа е, значи, очигледно една јасна манипулација со граѓаните на Македонија, за да се прикаже дека некој сака да ја урне унитарноста на државата и да ја дели. Има, Ерол, го начуваме два до три пати Ману и таа теза дека постои страф некаков, дека после енциклопедијата, после делбата, граничните берлински дедзидови во Македонија, дека е возможно од Ману некој меморандум да излезе. Меѓутоа, она што за мене е за препастувачки... На тој меморандум јаваше Милошевиќ, да, што излегна од сан. Така е, точно. И на тоа зборувам за сличност. Ако сега ние правиме овде меморандуми, а Ману се извинувам, вака, те прекинувам, најколегијално, значи, ако Ману почне да се бави со дневно политички прашања, од ваков тип, а ги прескокна идентитетските прашања, кога направија политички земјотрес во Македонија во потрага по нов идентитет, антички, кога се прекинува маргинализацијата на словенството, кога се заговара христијанизација, односно исламизација на Македонија, 500 години бепе во составен дел на Турската империја, па не се постигне исламизација. Која е тоа заплашување на граѓаните? Каква е тоа, каква е таа опасност за христијанството, ако ние во албанизација, ако во Албанија, од 65% муслимани колку ги има, нема никаков проблем да се избере за премиер или председател Патос, Нано, Пандели, Мајко и не знам, луѓе кои не се муслимани. Значи, они тој проблем го надминале. Проблемот е кај нас, во нашата држава. Не, да ја продолжам тезата. Кога прв пат писателот и академик Митко Маджунков излезе со критика на платформата, со детекција дека е тоа објава на војна, на одреден начин, сега ја цитирам, денесното негово пледоаје и настап на годишното собрание на Ману, морам да кажам дека со формулацијата дека тоа е идеја која го загрозува православниот, христијанскиот карактер на Македонија, што е близко на идејата на чиста етничка Македонија, за еден хуманист
Застапување на тие тези за мене е крајно сомнително, што индицира дали заразата на груевизмот е влезена до степен на пенетрација за создавање на некои нови вредности и нови документи во Македонија. Тоа е колегата... срамен дневно политички настап на еден академик. Националистички. Шовинистички. Така не може. Така е политичар кој е од трета категорија, така има неодмерен изјави кај политичарите. Меѓутоа, во Академијата на науките така да се зборува, тоа е една голема брука за една таква институција како што е МАНУ. Добро е што добро е што се спротивставија таму некои академици што излегнаа со јасни ставови, дека е тоа дневно политички партиски предлози, но сепак треба жестоко да се реагира од асоциациите на писатели, на интелигенцијата македонска, во корен да се сосечуваат вакви меморандуми, рецидиви на САНУ, кои таму биле беззначајни, сега се пренесени овде во Македонија, да се повикува на бунт, односно да се застрашува граѓанството со некакво опасност за христијанството и со некаква исламизација на Македонија. Не, мене ме чуди затоа што литературниот опус на Митко Маджунков тоа е сосема друга работа. Апсолутно крајно хуманистички по темите и по обсервациите. Меѓутоа, избликот како да наслутува на Добрица Чосич, кој, например, во Деоби своите, беше литерат пар екселанс, меѓутоа, во меморандумите на САНУ стана еден од татковците на чиста Србија и на идеологијата на Милошевич. Колегата кажа преска за опасноста од преминување на конфликтот од една фаза во меѓурелигиски. Таа опасност постои. И Маджунков, јас не сме го слушал, доколку така изјавил, тоа што е само долива масло во оглед. Тој не сме така да се однесува. Секој човек има право да го искаже својот став. Меѓутоа, ако е хуманист, нему тоа не му доликува. И добро е што во Академијата има и други луѓе кои што ги искажа своите ставови, со кои што се спротиставија на дневнополитичките тврдења на Маджунков. Јас не би сакал да се занимавам со Маджунков, повеќе би сакал да кажам нешто за Академијата. Академијата овие изминати 10, може би повеќе години, затворена институција во себе. Та Академија беше апологета на власта. Се уште не е ослободена од тоа апологетство. Та мора да се издигне над тоа. Очекувам со новите кадри, новите промени, кога тоа и таму ќе настанат промени и во односот на Академијата кон својата работа. Меѓутоа, ништо не е направено. Но сметам дека Маджунков може би го кажал тоа што го кажал, но ќе нема плодна почва да го посее тоа негово семе што го искажа. Хани, истата теза, истата дилема. Дилемата мене ми е повеќе во насока на тоа дека не само што МАНУ ја гледам како институција која што е под заложниство на некакви си, не, така да кажам, теснопартиски интереси, туку и целата држава ни е во таа ситуација. Впрочем, и извештајот на Европската Унија покажа дека фактички целата држава ни е на некој начин во заложниство. И тие се само некои елементи и така ќе се продолжи се додека добиваат поддршка од тие кои што донесуваат одлуки. Меѓутоа, сега јас како албанец, од друга страна, сум гневен што мојот идентитет дел етнички се користи за дневнополитички цели. Гневен сум затоа што морам и секоја се проектирам како дежурен непријател на ова држава. Така да сум дежурен непријател, тоа ме прави не само да сум гневен, него да не ќе веќе да бидам жртвено јагне за сите ситуации. Затоа што и јас, како Алберт и како албанец, ја сакам државата и би сакал да придонесам тука. Да сакам да се видам како стратешки партнер, како поголем... Ние сме, албанците, например, во Македонија, поголемиот дел од
освен македонците, значи од етничката заедница, од поголем дел од етничка заедница, малцинство. Ова би значило по мене дека стратешки партнер на сите македонци и на цела Македонија треба да се албанците внатре, но не ми е јасно ден денеска зошто да се користат албанците како жртвено јагне и секогаш како нова тема за подбуснување на национализам. А не е тоа, например, што, например, работава со, се извинува, че... Се прави паралела меѓу албанците и Албанија. И дека се што е... Јас со нив немам врска. Јас мислам, нормално дека имам врска, меѓутоа јас се грижам за, за оваа држава. Тоа што ме загрижува мене е зошто јас да се видам сега тука како жртвено јагне. Зошто јас да се користам секогаш кога има потреба нешто да се прикрие. Било тоа да е криминал, било тоа да е некоја валкана политичка игра. И зошто? Зошто тоа не се прави со србите, кои што се помалце? Зошто не се прави со другите, со грци, бугари, со сите кои што реално Македонија има проблем? Ова навистина ме загрижува и никако не можам да најдам одговор на целата таа дилема. А тоа што го добивам како одговор за себе е дека преголема толерантност можеби не е единствената, значи, реакција која што треба да ја дават албанците, и можеби токму заради тоа дојде и до таа што декларација што ги подбуцна сите овие процеси сега на закржлавување на меѓуетничките и меѓу интраетничките односи. Пред рекламите да завршим ова тема околу Ману Сану со еден цитат од, јас го нарекав тоа, пророшкото пишување на Денко Малевски, кој вели: упорното поистоветување на нашата криза со она во Србија, поистоветувањето на Груевски со Милошевиќ, поистоветувањето на методите на борбата против режимот со оние во Белград е погрешно, затоа што не ја одразува на вистински начин специфичната македонска ситуација. Па заклучува: во Србија имено албанците изолирани на Косово не беа дел од формулата за борба против узурпаторите на власта. Во Македонија тоа драматично ја комплицира ситуацијата. Пак се враќам на ова. Албанците ќе бидат топовско месо, македонците ќе бидат оние кои ќе се удрат куршум наспроти зборот. Колку е во право Денко Малевски, веројатно во право, меѓутоа мене сличностите ми се екзактни. Значи, зборувам за ситуации кои денеска ни се случуваат на улиците, во градовите, на протестите и сето тоа. Дали се сеќаваш кога луѓето што се спротивставија на Милошевиќ, Најдан Пашич, Ивица Стамболич, Драгиша Павловиќ, Богдан Богдановиќ, како на нивните куќи се изнапиша погрдни зборови, така, како беа, им се звонеше на врата, ги плука, дека се предавници, дека не сакат... Да се беа интелектуалци пар екселанс за белградската чаши. Не само за Белград, него беа интелектуалци за Европа, Товачевиќ, беа за познати луѓе, познати имиња во светот. Не ли се случува денес тоа из Македонија? Се жигосуваат ли луѓе кои имат спротивставено мислење? Се плукат ли? Се звони ли на нивните врати? Зборуваат ли во ману луѓето за некаква си опасност од исламизација на Македонија? Што се соберите ако не личат? Само недостасува вождот да се појави, да одржи огнен говор. А и тоа ќе се случи. И тоа ќе се случи. Значи, видите, кога ќе падне едно убиство или крв, тогаш веќе не знам дали ќе може да се контролира ситуацијата. Ја не зборам дека ќе дојде до делби и до крвава разбрска. Меѓутоа, таа опасност треба да се има на ум. И таа опасност превентивно треба да се открива, да се жигосува и да се укажува на тоа дека никој овде нема деца за гинење, никој овде нема волја да прави граѓанска војна, туку треба да се седне тие што ги изгубија изборите, мирно да ја дадат власта, и ќе видиме ние што тоа е вистина, народот знае да процени, дали тие варања што се ставени таму ќе се процесуираат низ парламентот, во расправи, во политичка борба која е секаде присутна, и тогаш веќе ќе имаме определат. Ќе бидат тест локалните избори. Како е тоа по 11 години со 51 пратеник гордо треба да се оди во опозиција? Значи, сте биле
11 години на власт и сега има едно мнозинство кое има други идеи, други реформи да направи друга. И сега веќе ни е јасно на сите, мислам дека нема човек во државата и тие што протестираат, мислам дека им е јасно дека станува збор за попречување на правдата, односно за прикривање на криминал. Добро, почитувани гледачи, малце реклами и потоа се враќаме со триото на моите гости Ризаов, Адамчевски и Хани, но некако ме испровоцира, мислам дека многу народ е испровоциран од тезата на Денко Малевски, толку од нашата демократија следува насилна борба за власт. Дали вистина на Македонија се заканува насилство на улица, не украинско, туку македонско сценарио на балкански начин? Да. Македонската криза низ диоптрија на учесниците аналитичари Ризаов, Хани и Адамчевски. Изаев за Белградска политика вели Иванов и Груевски отвараат пат за безбедносна криза. До вчера зборуваше и не убедуваше дека е потребен мирен трансфер, граѓаните да бидат спокојни, дека тоа ќе се реализира. Дали Изаев сваќа дека е влезен во замката на реториката која никој више не може да ја контролира? Па не знам дали е влезен во замка, меѓутоа ако не безбедносна институционална криза прифаќаме. Политичка криза прифаќаме, тоа автоматски кога го имаш едното, другото имаш и безбедносната криза во држава. Значи со ова опишал со еден израз во хидрологијата, коинциденција на води се вика. Тоа е моментот кога сите води, сите водотеци одеднаш надоаѓаат на највисоко ниво. Имаме нели големи поплави или го викаат овие експертите за води, го викаат 100-годишни води. Мислам дека токму сега на Балканот во повеќе земји се случуваат крупни настани внатре во самите земји, кои се поврзани со избори во Србија, во Албанија, со референдум во Турција. Бугарија избори. Во Бугарија избори, во Романија вриежи демонстрации, во Црна Гора, што туку се уште не е расчистена ситуацијата, и во Македонија. Значи, кога имате таква една ситуација, не може да немате и безбедносна криза. А се наоѓате во центарот на вниманието не само на регионот, на пошироко, на европската, а во некои делови на светската јавност. Незалудно доваѓаат пораките. Не се тие случаи, не се тие дадени од ракав кога ќе ви кажат дека две земји во Западен Балкан се пред распаѓање, а три се во длабока политичка криза. Ако ја гледате патеката на Могерини, многу не е јасно кои се тие две земји пред распаѓање, Македонија и Босна. А трите земји кои се во длабока политичка криза се Србија, Црна Гора и Албанија. Дали е тоа сценарио Македонија за која сега се повеќе се зборува како иницијална каписла за комплетна дестабилизација на Балканот? Без оглед што западната дипломатија прави напори со пораки кон Вучич, кон Рама, со исчекување. Меѓутоа, дали е тоа игра на паралелни колосеци? Адамчевски? Не може Македонија да биде центарот на или главната улога да има Македонија во ова сценарио во регионот што за кое што сега зборуваме, од едноставна причина што Македонија е многу мала, помошни се Албанија, помошна е Србија и тежината е таму ќе биде поголема и притисокот и од надвор, што ќе бидат и сугестиите што ќе доаѓаат од надвор. И ударите што ќе доаѓаат, прво ќе доаѓаат на Србија и на Албанија, а дури подост на Македонија. Така што... Меѓутоа имаме една многу важна специфика. Мултиетнички сме, општество. Па и сите се мултиетнички. Не се на таков начин. Ама и Србија е мултиетничка, и Босна е мултиетничка, и Албанија е. Ако се сите албанци, и таму има поделеност по религијска основа. Секаде, сите се мултиетнички. При Албанија имаш малцинство кој се признае. Добро, и Бугарија има турско малцинство. Така да, сите се. Балканот е целиот мултиетнички. Мислам дека Македонија нема да биде главната, но очекувам дека ќе има притисоци од надвор, притисоци очекувам врз Македонија. Мислам, кои што ќе треба
тие притисоци ќе бидат врз македонци внатре, кои што тие ќе треба македонците ќе бидат таа така наречена прокси војна, односно со туѓи раце и интереси туѓи да се спроведат. Ама како тоа ќе се реализира во услови кога, например, Грузки се уште манипулира и има еден огромен конвој на своји приврзаници кои не можеш утре да им кажеш одете се од улица, настапува западната дипломатија. Груевски нема да го рече тоа затоа што Груевски е веќе во надолна линија и Груевски треба да одговара за криминали. Гледаме Иво, колку ќе биде обвинет и во истрагите, го следиме, во разговорите, го следиме. Груевски се ја спасува кошичката и тој за да ја спаси кошичката може би и да предизвика и конфликт натре, меѓу македонски или конфликт етнички. Целта негова е да се ја спасти кожичката. Хани? Тоа е. Јас сметам дека пред се не би требало да се дигне паника околу безбедносната ситуација, иако што сум свесен дека е многу чувствителна. Реториката околу безбедноста и сигурноста во моментот помага, мислам само на тие криминални структури кои што сакаат да го користат хаосот. Македонија е во хаос. Господинот Дризал кажа дека и регионот е целиот во еден голем хаос. Но да не забораваме дека и Европа е во хаос и имат и други приоритети и други потреби на глобално ниво. Тоа што за нас ни се чини дека сме центар на светот, тоа не значи дека е за меѓународната заедница. Ние ја спомнуваме како излез, меѓутоа тоа што го гледам овде е дека и овде населението па и политичарите покажуваат одбивност во комуникација со меѓународната заедница. Имаме невидени преседани во државата каде што мала држава како Македонија потикнува цела една иницијатива за истражување сега на работата на Америчкиот, да кажеме, амбасадор. Мислам, нонсенс. И сега, од друга страна, очекуваме меѓународната заедница да интервенира, а забораваме дека се случуваат и поголеми работи и во Сирија, се случуваат и не само избори, него и промени политички во Германија, како Шани, има една противречност. Ќе цитирам Груевски за Бугарската национална телевизија. Ако СДСМ направи влада со албанските партии, со кои до сега он беше во влада. Уште е. И уште е. Тоа е крај за Македонија. А Груевски со кого би направил? Не. Тоа е едната работа. Втора, меѓутоа, друга страна, ми се чини дека и албанските домашни, па и соседни политичари не водат сметка за ровкоста на ситуацијата. Морам да ти кажам дека за мене несмасна изјава на ова Месила Дода во Дебар дека или Рида настапува, па вклучувајќи го домашниот села, кој така прилично брутално вели ја нема да станам на македонската химна и на македонско да знаме. Тоа, се додека знамето важи, е par excellence антидржавен акт. И тоа создава анимозитет, создава недоверба, ги јакне овие сили на патриотизмот кои се на улица и така натаму. Да, тоа го гледам исто така како една реторика, веќе повеќе пати искористена. Истото тоа што се случува кај нас во Македонија, верувам дека се случува и во Албанија. Албанија во моментот се соочува со избори и таму во моментот е нешто најголемо, најпотребно е национализмот. За да ги прикрие еден куп криминали и политички проблеми што таму ги имаат. И нормално ќе се искористат и овие албанци тука за да се издигнат некои од политичките партии. Е, сега во однос на изјавата на села и на тие барем кои што живеат тука дека нема да го почитуваат химната знамето што и да е, сметам дека тоа е само една реторика која што не само што е за дневно политички цели, туку и би рекол и само уништувачка, затоа што ние до сега сме покажале толеранција и ќе треба понатаму да покажеме толеранција. Треба, значи, во овие моменти не треба, значи, да го направиме обратното, односно да му помогнеме на криминалот да се издигне. Ние треба во моментот да покажеме граѓанска храброст, да храброст значи да го направиш тоа што оди наспроти политичкиот дискурс. Па не ти се чини дека со овакви изјави практично му долеваат
оган на целиот корпус кој го брани Груевски од силата на правдата и од... Токму тоа го викам. Значи, ние не треба на таков начин да му помогнеме на една мала група, на структура на криминалци, да се издигне пак на површина и пак да ја земе държавата, значи, во своји рати. Мора да те прашам, Граѓанската... ние кој не те третирам како албанец, мора. Да, мегутоа, дали е возможно, после оваа реторика на Груевски, еве, утре се распишуваат воредни избори, каде Груевски и ВМРО ДПМН со комплетната ова нова политичка филозофија, партиска филозофија ќе најде партнери во албанскиот блок? Па, или ќе владее со етничките коалициони партнери? Пазете, целата ситуација е поттикната од такви особи. Мојата теза е, например, дека дури големата Албанија не е поттикната од албанците, не е поттикната од тие кои што тука живеат. Може е, не само може би, него сигурен сум дека е поттикната од таа македонштина што ја покажав предходно, што се промовира за да се прикријат, да се прикрие овај криминалот. Ве имате ситуација каде што македонецот од Гевгелија ке влезе на граница во Грција, чита на секој јазик таму, може да чита добро дојде во Македонија, на англиски, на шпански, на што све нема, по патарините исто, знаците имаш на англиски, на што све нема. Доаѓа во Скопје, тоа ти е друга една држава. Поп, шкупи, одиш во тетова, ова, значи за еден македонецот од Гевгелија, или македонец кој што се враќа од Грција на одмор во Македонија и оди во Кичево, тоа е еден шок, затоа што вие практично покажувате дека ние сме поделени. Па јас не ја потикнувам федерализацијата. Тој господин што сега ја дели Македонија, што прави визуелни, значи, демаркации на теренот, тој ја потикнува не само федерализацијата, и поделбата. Значи, целата премиса на изборите беше водена на поделба на државата, дека ќе се подели државата. Јас не го потикнав тоа. Јас не кажав дека ќе сум голем албанец ако се подели Македонија. Значи, филозофијата на потикнување на национализам треба ургентно да се стопира во и да се оди во насока на визија на државата и да се потикни граѓанската храброст во вакви тешки времиња. Граѓанската храброст, најголем патриотизам за секој македонец е денеска да покаже толеранција према албанците и истото албанците да го направат према македонците. Да покажат како што покажаа на изборите, впрочем, дека ние тоа не го сакаме. Ние сакаме заедно. Сега, тие бројки тоа го покажуваат. Што се уплаши Груевски од овој граѓански концепт кој дојде со спретна околности меѓу шарената револуција која собра етнички символи, етнички албанци, срби, бошњаци и така натаму, наспроти, например, ова чиста Македонија? Од судот се уплашио. Од судот. Резултатите се, ова што го кажува најдобар показател, и тоа беа една голема оптимистичка ситуација во Македонија, кога имавме едно прилично граѓанско определување од страна на албанците и од голем број македонци. Тие гласови се преку 600.000. Ако гледате по партнерите, коалициони кои треба да создадат мнозинство. И тоа е здраво. Промената на власта е здрава работа за секоја демократија, особено ако е таа залегната преку една деценија, и ако има основани индиции и сомневање дека се извршени злодела и во делот на изборите, и во дел на криминал, на корупција, на многу други работи, и едно да не го заборавиме моментот кој е многу важен и кој може да биде основа и на меѓународни истраги, а тоа е на едно од најмасовните нарушувања на човековите права во Македонија со преслушувањето. Тоа само по себе, без оглед кој е одговорен, кој е директно одговорен, само по себе наметнува одговорност на многу структури во државата. Од председателот на државата, кој е задолжен за разузнавачките служби, до премиерот, до министрите надлежни и надлежни институции во државата. Ние имавме повеќегодишно нарушување на човековите права, масово. Према тоа, тука може да интервенираат и меѓународните судови. Има одредени права за тоа, ако тоа не го решат домашните судови. Тоа е едната работа. Втората работа е околу која сакав да кажам неколку збора за неодговорни изјави на политичарите, односно на луѓето кои
во овој момент, во друга ситуација може би поминале так. Меѓутоа, во овој момент се во фокусот и тие се мултиплицираат преку медиумите, се повторуваат често и се пренесуваат од одредени датуми во други датуми. Се стават и се употребуваат за манипулација. Како холограми. Да. Еве, овој... Села. Да. Села има три пратеника. Неговата реторика е до тука стасана. Значи, без ова што предизвикува гнев и револт кај сите граѓани, и мене ми е драго што тоа предизвикува револт и кај албанци. Затоа што големата слика се руши со таа работа. На неколку пати во своите текстови, во своите јавни настапи, укажувам на историскиот момент дека оваа промена на власт, за која се определуваме како новинари, која не би било професионално да го правиме во други ситуации и во други услови. Меѓутоа, сега го правиме затоа што ја гледаме штетата што е направена во Македонија со едно вакво владење и нема друга опција освен да се определиме за промена на власт. Тоа не значи дека наредната власт ќе биде поштедена од критики од истите новинари кои 30-40 години ги следам, јас ги гледам како е работат професионално својата работа и другите кои се постојано во скутот на власт и се апологети. Таа поделба е јасна, меѓутоа во јавноста уште не е допрена до крај. Уште е тестото живо, уште може да се меси македонецот, да му се натура таа историска напластеност на завери, дека е готово, дека сега ќе се уништи, дека ќе пропадне Македонија. Всушност, тоа е убивање на таа шанса, тоа е тоа од кое вие сега ме прашувате, од што се плаши Груевски. Затоа што промената на власта ќе отвори многу за чудувачки, чудоневидувачки работи кои уште не ги знае. До тоа ќе дојде, до тоа мора да дојде, и ако не, ја мислам дека меѓународната заедница која спомнуваме, мене не ми значи ништо како флоскула. Меѓутоа, нејзини има институции на системот кои некои луѓе од распадот на Југославија ги испроба. Не зборувам за воени збор. Меѓународната заедница како стандарди и како етички кодови на политичко владење институции. Да, меѓутоа има судови кои не се само за воени злосторства. Да. Туку има судови за на правда. Една таква пресуда ние добивме, со која е многу значајна. Да, во врска со преслушувањето, да, разговори од времето на... Не зборам за името. А за името? За името, за членството во меѓународни асоциации под БРМ. Таква пресуда на ХАГ добивме. Меѓутоа, во тие таму има и други оделенија на судот за правда, кај што нарушувањето на човековите права, ако не се санкционираат во Македонија, може да се санкционираат на друго место. Не, за преслушувањето уште малце при крајот на емисијата. Меѓутоа, има една работа која ми остава впечаток како да се, како сега и села го ставам во тој контекст, како одеднаш и албанците, па и противниците на Заев да се уплашија од граѓанскиот концепт на Заев со имплементацијата, на класичното сојузување на граѓанските гласачи албанци кои се изјаснија за СДСМ и кои не се за поценување. Многу ми навела дека е втора или прва партија на албанците во Македонија. Тоа како да е ризикот за сите идни и актуелни политички елити. Ја села, не го ставам во тој контекст, мислам дека село наш, што го спомна преска за посредна војна во Македонија, може и села да е една пешка од тие. Ние не знаеме. Ние не знаеме кој е чие влијанието на врз села. Може би не му текнува села самиот да кажува, да дава такви изјави. Не, познавајќи го села како интелектуалец, не верувам дека меѓутоа факт е дека е политичката манипулација на сцена. Јас не го познам села, меѓутоа јас ја ценам неговата изјава и времето и местото во кое ще даде. Добро, со вас согласувам. Според тоа, мислам, ја ценувам изјавата на села. Мислам дека во овој момент такви изјави запалувачки воопшто не се потребни. Воопшто не ни се потреби. Да. И потреба е, сега овие се, да речиме, да власта која што е во заминување, таа е сега во офанзива, затоа што ја смени тезата. Сега нема правење влада, него треба да спасуваме државата.
и излегуваат, протестираат ова, но меѓутоа таа офанзива со тек на време ќе спласне, а тоа треба сега тука да покажат храброс и Заев и неговите коалиционни партнери. Треба да преминат во така наречено во контраофанзива и да направат чекори кои што ќе водат кон што побрзо формирање на парламентот, а понатаму и на средните чекори кои што е предвидени. Колку е да им пречи председател Тиванов, колку е да им пречат овие протести што ги организира власта во заминување, треба да изгледат тоа и не може да молчат и да се повлекуваат. Тоа е најопасното што може да се случи. Дали е тоа... Затоа што, забравете, да. Ако дојде до таа ситуација, тогаш власта во заминување ќе сака нови преговори, ново пржино и тогаш може да се случат работи за кои што навистина... Мислиш ти ке дозвола да влезат пратениците во парламентот и кој да се одржи собрание? Па нема, кој нема да дозволи? Па тој што ги организира протестите? Е, па извини, имаме министер... Политичката храброст се наоѓа имаме... тоа да ја преземеш одговорност. Апсолутно се согласувам дека тоа треба да се направи. Имаме министер за надворешни работи, кој што сметам дека си има свој став и доблест, да ја води полицијата која што ќе организира пратениците слободно да си влезат во собрание. Не, ама многу е кревка линијата. Не дај Боже... Зошто тоа не би било ова ситуација еден мирен пат, нормален? А па овие нема да дозволат. Па значи... Па нема да дозволат. Значи, ако не доаѓаме до тоа дека... Ако не го дозволат... Ако нема мирен трансфер, значи ќе има насилнички трансфер. Не, нема од чија страна на силнички трансфер? Па, зборам како контрапункт, е како храброста. Храброста значи да се влезе по секоја цена. И јас се согласувам. Треба да одат, па нека ги истепат, пратениците. Нека станат јунаци. Треба да си влезат во парламент. И треба да одат во парламент. Па да видиме дали ќе бидат истепани. Ние само сега зборуваме, ќе ги истепат, нема да им дозволат. Не, не викаме дека ќе ги истепат, не дај Боже да видиме дали ќе им дозволат, нема да им дозволат. Туку викам дека дали ти веруваш дека тоа ќе оди по мирен пат, бидејќи ако некој сакаше да оди по мирен пат, тоа до сега ќе се случеше. Ќе се даеше мандатот, бидејќи преговорите меѓу ДУИ и ВМРО ДПМН завршија неуспешно. За цело време на трајање на преговорите никогаш ни една не се постави ни едно прашање во врска со платформата. Никаков протест не се даде. Ние ќе имаме сосема друга ситуација ако првиот, вториот или третиот ден Груевски кажеше со ваква платформа, со вакви предлози не преговара. Не само тоа, туку ја кријат вистината албански да преговарачи велат. Не слушнавме. Значи сега откако тоа заврши, сега имаме немаме мирно предавање на власта. Тоа секогаш само по себе е голема опасност во една држава. Тоа е голема узурпација на уставот, на граѓаните, на амбиентот, на се, тоа е навреда на чувствата на граѓани. И што сега да чекаме да се смилостеви? Не да се смилува, треба затоа за тоа, не ме разбираш, затоа што тоа го се случи, следниот чекор мора да биде да се оди во парламентот, се согласува. И за тоа те прашам, дали ти веруваш дека тоа ќе оди по мирен пат? Ношалантен... Колку и да не оди по мирен пат, тие треба да се обидат да влезат во парламентот, затоа што парламентот е домот на народа. Тие треба таму да одат. Мирче, во еден ношалантен разговор, стари малку посериозен, бидејќи ова е се четврти илинден, така што излегуваат. Ако се четврти илинден, нека се качат овие новата власт на Крушево и нека го усталичат четвртиот илинден као нова власт. Каков распред е возможен и дали може да дојде до трансфер на мирен трансфер на власта, тоа е во завршницата на оваа дебата. Сега малку ЕПП и назад на тоа дали е возможен мирен трансфер и што значат признанијата на челници и високи функционери на власта дека прислушуваните разговори се автентични. Дали тоа е конечно откочување од локомотивата за одбрана на Груевски? Завршница на дебатата, како трансфер на власта мирен или со можни конфронтации и така наречен македонско-македонски судир? Носење на платформата на албанските партии обид за не само за редефинирање на државата, туку за репрограмирање, репреговарање за Охридскиот договор од 2001. Груевски за бугарската телевизија, идентична оценка на Митко Маджунков денеска.
со таа разлика што е засилена со чиста и христијанска, загрозена е чиста и христијанска Македонија. Кај одиме, Хани? Ке почнам од тезата дека на државата е тај прво, како приоритети треба, верувам, институционален мир. Секое насилно влегување и промена на политичкиот систем, значи насилно да остане на власт. Ке има и турбуленции, ке има и потешкоти, значи да функционира. Затоа мора да се најди ненасилен начин на трансфер или промена на власта. Тоа јас го промовирам и ќе го промовирам за секогаш. И верувам дека тоа е единствениот и најдобар начин за долгорочно решавање на проблемот. Ненасилна промена, значи на власта, значи и признавање на не само загубите низ изборите, него и признавање дека јас ја сакам државата и ништо повеќе од тоа. Нас колку да ни се чини проблемот дека е комплициран во однос на тоа дека сега кој е поголем македонец, дали ти од ВМРО или од СДСМ, сметам дека сепак не е толку комплицирана ако се стават долгорочната визија на Македонија во раците на сите. И прво и на македонците, па и на албанците. Ако се оди со тезите дека сега се променува тезата од граѓанско, од граѓански концепт во етнички концепт, тезите може да се променат, но албанците нема да си отидат од државата, пак ќе го имате истиот проблем со кој што утре ќе треба да се справувате. Нас ни треба долгорочни решенија. Долгорочното решение е единствено толеранција и ненасилство и ништо друго. Значи долгорочното решение не може да оди кон во насока на бркање на албанците или на другите етнички заедници. Пред се, поради тоа што одговорноста, значи за спомнавте преска и мултикултурализмот, ќе го кажам јас како интеркултурализам, одговорноста на интеркултурализмот и на обстојувањето на државата е пред се на мнозинството, пред се на македонците. Тие треба да сватат јасно и гласно и прецизно дека ја имат одговорноста на државата во своји раце. Како што е лошо нивното меѓусебно карање, така и лошо значи и претварање на албанците во жртвено јагне или пак од друга страна како претварање на албанците во брод во кој што може да се од кој што може да се избегне од целата политичка или каква и да е криза. Од друга страна пак етничките заедници помалите имаат природна задача тие да се борат, значи за промени, да се борат за да го унапредат статусот во политичкиот систем. Било тоа да е еден симбол, еден знак на улица или пак да е химна. Химна може, да, ќе се направи, но јас не можам да го сменам тоа сега со лупање на главата во дзид. Ќе можам да го сменам ако со вас разговарам. Ако со разговарам и вие разберете дека ја, нешто ме навредува во таа химна или не ми потикнува некои емоции, да јас покажам лојалност. Тоа секогаш ќе го промовирам и навистина како за крај од блокот на дебатата, би сакал не да се држиме на реториката на страв поради тоа што сметам дека стравот е елемент кој што најмногу е злоупотребуван од политичките структури кои што прикриваат криминал, туку да се разговара за една широко гледост, за една отвореност и комуникација помеѓу не само етничките заедници, него пред се во комуникација во однос на дефиниција на иднината на државата. Иднината на државата не може да биде со насилни чекори. За да не биде дека на други телевизии соопштувам ставови кои на оден начин се противречни, и овде као повторам става. Не гледам зло ако на 1000 денари македонската банкнота, освен орнаментите со османлиството, исламот, со мали графики на и испишани ставови на друг јазик, се додаде албанскиот или латиничното или албанското писмо. Би сакал повеќе да го користам швајцарскиот франак како стандард, кој е испишан на четири јазика и четири писма, и еурото на три писма, а никому ништо не фали. Ако е тоа одбраната на македонштината, наспроти бедата и социјалата, ја не знам како ќе ги разубедиме луѓето дека нешто треба да промениме и ние како мнозински свет кој управува со државата. Адамчевски? Јас платформата повеќе
сметам као документ за кој што воје треба да се воје дискусија, а не како документ со кој што треба да се оценува, прифатија или не ја прифатија, или како што ви кажат овие од ДПМН, ја прифатиле платформата, ќе се воведе сега држава ваква, држава онаква, ќе се смени на парите ќе има, ќе смени химна, ќе смени. Според мене, според она што е достапно во јавност, јас функционери не сум разговарал, сметам дека за таа платформа треба да се дискутира. Меѓутоа, предходно е најважно е да се формира парламент и влада. А подосна, тој документ да се стави во парламенти, дали во научни дебати, дали не знам каде, па ако треба се отвори прашањето и за химна, и за не знам ова, за она, да не забораваме дека треба, не може биде таа само албанска платформа, да не забораваме дека имаме и турци, имаме и бошњаци, и црногорци, и срби. Треба да биде владина програма, ако треба, се интегрира. И околу треба да се дискутира, да видиме, а што нивните платформи какви се, тие на другите етнички заедници, да седне, да се отвори тој диалог, да се разговара. Неминовно се мирното предавање на власта, и тоа е најдобрата солуција, сите знаеме. И ја мислам дека ќе дое до тоа и покрај сите на тегај. Дури мислам дека ВМРО ќе попушти со една примена на една друга доктрина, а тоа е да се оспори легитимитетот на владата по нејзиното конституирање, по конституирањето на парламентот и со нели познатите начини на блокирање на работата на парламентот, на владата, ќе се бара нови избори ако истражувањата покажат дека може да се победи на изборите и ако ова дало резултат, ова би рекол националистичко дивење низ Македонија. А ако не, тогаш ќе има други, да речем, протести, постојани и така натаму, ќе живееме подолго во еден кризен период до моментот додека почне навистина да функционира правниот систем и правно владење на право. Како ќе преживееме ерово криза ситуација во која може странците да ги блокираат евроврзниците, да не ни даваат ова? Ја мислам дека странците да останат без странците, мислам дека нема да ги казнуваат граѓаните. Не. Вината е лоцирана, има други методи да се санкционираат виновниците. А што се однесува до ова изјавата на Груевски, која е дадена во Бугарија, која пред малку ја прочита, во врска на неможноста да се прават коалиции меѓу македонски и албански партии, дека тоа е недозволиво, како што разбрав. Мислам дека, дали тој сметал дека таа изјава нема да дојде до овде? Дека денеска коалицијата меѓу ДУИ и ВМРО е на сила и таа е во функција. Таа има и апсолутно Груевски е до таму прагматичен, што ако има уште некоја шанса, што ја не верувам, да формира влада, веднаш би направил коалиција, не само со ДУИ, туку и со Зијадин Села. Би направил коалиција ако има можност да не се појави пред судот или ако има можност пак повторно да се врати на власт. Така да тоа е политичкиот прагматизам кој до сега го покажал многу пати. Како имаше коалиција 2006 година, ако се сеќаваш, Груевски освои 45 места во парламент. И без никаков проблем доби мандат од Црвенковски и без никаков проблем направи коалиција со Тито Петковски и со Стојан Андов. Традиционални противници. И со албанскиот војвода, македонскиот војвода. Тоа се подразбира, тоа е под дефолт. Војвода во Штип го прогласија Мендухтачи за војвода. Значи, ние имавме такви ситуации, не дека немавме. Меѓутоа, ова е еклатантен пример на непочитување на Уставот и влијање врз председателот на државата, кој овој го прифати, за жал, до крај. И направивме една какафонија во државата, една хаотична состојба, со намера. Не заради некаков спонтанитет на граѓаните како протест и како ова, туку чисто со намера. Должен сум ти уште еден
одговор за неодговорните изјави, бидејќи на некој начин прекинавме, се работеше за села која е многу експлоатирана, изјави која е навистина предизвикува револти кај едните и кај другите, гледам, што ја гледаат големата слика. Меѓутоа, изјавите од типот на Лошовски, кој е идеологот на ВМРО, да помене, е најекспонираниот човек во моментот во објаснувањето на позициите на ВМРО за плажа Конески како джуджето од Небрегово. На тешка навреда на македонскиот литературен јазик, човекот што го кодифицирал јазикот, еден джин во македонската историја, култура, и исто така навредата на Коста Рацин, джуджето од Велес, не предизвика такви реакции во медиумите кои што ја форсираат изјавата на Зијадин Села, секој ден по 10 пати. Не кажа ни еден збор за тие, напади врз, би рекол, основоположништвото на Македонија во делот на културата. Па за мене тие се погрди изјави од колку еден политичар кој има три пратеника. Поштовани гледачи, тоа беа Ерол Ризаов, Алберт Хани и Мирча Адамчевски во вечерашното издание на Ток тема. Утре сте со Снежан Луперска Созен. Пријатна вечер.